Месец ноември всушност се смета за месец на борба против зависности. Токму по тој повод, по повод овој месец, Црвениот крст традиционално организира разни активности со цел да ги подучи младите кои се негативните влијанија токму од овие зависности, како што се цигари, алкохол и друга, односно применување на истите. Нешто повеќе за активностите кои што следат во текот на овој месец од страна на Црвениот крст, ово утро слушаме од мојата денешна гостинка Александра Волкановска. Добро утро и добро дојдовте во нашата Утринска. Добро утро, благодарно за поканата. Навистина е убаво е да се проговори на оваа тема. Пред се за младите како акцент на младата популација, затоа што сметаме дека навистина е интересно и сепак едукативно. И едукативно најважно од се. Почеток на месец ноември се уште немате започнато со самите активности, но кога поточно ќе започнете и дали истите ги спроведувате секој ден од месецот или како оди таа постапка? На ниво на Црвениот крст на Република Северна Македонија постои нешто што се вика календар на традиционални активности и всушност во секој месец имаме дали по една или две активности кои што го одбележуваат тој месец и се поврзани или со здравствено превентивни социјални теми, подготвеност при катастрофи и така натаму, што значи дека и младите и повозрасните сите генерации или волонтерите и општата популација се опфатени со тие теми. Конкретно месецот ноември е месец на борба против зависности во нашиот традиционален календар, што значи дека на територија на цела држава низ или преку општинските организации на Црвен крст се организираат низа активности во делот превенција, едукација, работа, јавни кампањи и така натаму со цел подигнување на јавната свест пред секој помладата популација. Што значи дека во некоја општинска организација, во некои градови веќе се случуваат активности, конкретно во Скопје веќе сме во еден подготвителен период, односно веќе ги правиме распоредите на едукативни работилници кои што ќе се реализираат во средните училишта на територија на град Скопје. Оваа година опфаќаме минимум 10 училишта, мислам дека ќе има интерес за многу повеќе бидејќи до крајот на месецот секако имаме училишта кои што покажаа интерес, кои што дополнително ќе организираме едукации, што значи дека главниот акцент ни е работа со младите, со средношколците, бидејќи тие како популација може би се ете во таа некоја возраст кога се поранливи или најранливи, кога станува збор за да се проба нешто, да се експериментира, односно да се биде интересен, би рекла, на некој начин во својата средна, во своето друштво, правејќи нешто поразлично. Почнува некогаш наивно пред се и цигарите, и алкохолот, и наркотичните средства, меѓутоа за жал последиците многу често се, за жал, фатални. Може ли да кажеме нешто за самите последици кои што се фатални, како што напоминавте, односно да кажеме нешто накратко, што на некој начин го говорите на самите тие активности? Самите активности се спроведуваат од едуциран тим, односно станува збор за лице кое што беше поранашен припадник на Министерството за внатрешни работи, кој што сега го работи во делот на едукација како тема, што значи дека едно широко познавање од областите. Не секој може да застане и да зборува ако ја нема правилната информација, ако нема добра информација, што е тоа што го пренесе, и некој што е практичар, некој што видел, некој што искусил како тоа изгледа кога се случуваат тие негативности при злоупотреба на наркотичните средства или алкохолот, цигарите и така натаму. Така што лицето е добро подковано, навистина има многу информации, знае што да им пренесе на младите, и она што е особено интересно и тоа што го пренесува е дека потоа следуваат низа прашања. Некогаш не се сигурни дали да прашаат пред своите блиски, во нели пријателите така натаму, некогаш интернетот и достапноста на информациите е меѓу две острици, можеби информациите се точни, неточни, проверени, непроверени, меѓутоа кога ќе се праша од некој кој што е обучен, кој што ги има информациите, кој што е практичар, кој што го поминал, тоа навистина резултатите се многу многу поголеми, односно поважни за младите. Така што навистина таа позитивна енергија која што доаѓа од двете страни ни дава храброст да го продолжиме процесот и оваа година, веројатно и во наредниот период. И може би во некоја наредна фаза, бидејќи тоа е планирано, да обучиме и нова група на млади волонтери, врснички едукатори, кои што ќе поминат посебен тренинг и потоа тие меѓу своите врсници или во своите училишта ќе проговорат на оваа тема и ќе држат едукативни предавања. При самиот крај, со оглед на тоа дека традиционално нели се одржуваат активностите од ваков тип во месец ноември, дали сметате дека прават огромна промена нели во позитивна насока кај помладите?
Промената може би нема да ја видиме веднаш и сега, бидејќи зборуваме за една кампања која што трае еден месец. Меѓутоа, доволно е што имаме веќе едуцирани млади, кои што понатаму во неформален муабет, во формална едукација, низ училишниот процес, во дружењето со нивните врсници, ќе го пренесат тоа што го чуле. Верувајте, може би во некоја фаза, навистина, ќе се побуди таа свест, односно, ќе се размисли што е кажано, што е видено, кои биле последиците, кои биле негативностите од сето тоа. Така што навистина пред се зборуваме за здравјето на младите луѓе, на младата генерација која што нели веле меднината на општеството, многу треба да вложуваме тука. И на денешниот ден, односно во месецот ноември, меѓутоа и целата година со разни активности, со разни превентивни кампањи, затоа што навистина веруваме дека превенцијата е таа која што ги превенира, односно ги спречува негативните последици. Ви благодарам многу за одвоеното време и што имавме можност и гледачите да ги едуцираме на некој начин. Ви благодарам за посетата. Навистина месецот е во знакот на активностите, во знакот на дружењето со младите луѓе. Навистина ми е многу драго кога сме во средношколските средини. Благодарам уште еднаш. Тоа беше мојата денешна гостинка Александра Балкановска од Црвениот крст. Говоревме детално за активностите од нивна страна кои што се спроведуваат по повод овој месец, односно месец ноември, месец на борба против зависности, но секако ќе продолжиме од лице место да говориме и за активностите кои што следат од нивна страна, односно сите активности кои ги едуцираат по младите.